Пред малку заврши средбата на работни групи помеѓу ДУИ и Алијансата за Албанците. Групата од ДУИ, од интегративците, беше предводена од потпретседателите на партијата Теута Арифи, Невзат Бејта и Изет Меджити, како и со четворица представници на Алијансата за Албанците, Арбан Таравери, Агон Ферати, Арта Точи, како и Флакрон Беџети. Сепак, иако информациите беа во насока дека средбата доаѓа откако Заев на лидерот на ДУИ Ахмети му ги доставил писмените гаранции кои што тој претходно му ги побара, по изјавите кои што ги дадоа за медиумите представниците на ДУИ и на Алијансата за Албанците, тоа воопшто не беше спомнато. Теута Арифи, потпретседателката на Демократската унија за интеграција, рече дека имале доста конструктивна средба, средба на која што се разговарало за платформата на албанските партии во однос на сите точки кои што ги содржи таа платформа, детално било разговарано. Во продолжение да ја погледнеме изјавата од Теута Арифи. Денешната средба е средба на работните групи на нашите партии во духот на платформата за соработка на политичките партии на Албанците во Македонија. Исто така можам да ја третирам средбата како конструктивна, каде што отворено разговаравме за тие точки кои сметаме дека се многу битни точки и точки кои ја приближуваат Македонија кон НАТО и кон Европската Унија. Доста конструктивна средба помеѓу работните групи на двете партии, тоа на Демократската унија на Албанците и Движењето за реформи на ДПА, во која што ги разгледавме сите точки на платформата на албанските партии во Македонија. За нас како политичка партија многу е битно и како Алијанса за Албанците многу е битно да се реализираат сите точки на платформата на политичките партии на Албанците, без разлика кој ќе биде во таа комбинација на идната влада. Покрај нашите прашања дали на оваа средба станало збор за овие писмени гаранции, дали ги презентирале пред Алијансата за Албанците писмените гаранции кои што Заев му ги достави на Ахмети, потпретседателката на интегративците Арифи рече дека имаат мандат само толку да одговорат. Нешто слично и Арбен Таравари од Алијансата за Албанците, чија што изјава исто така ја слушнавме, рече дека на оваа средба единствено станало збор околу точките на албанската платформа, која што, како што кажа, е многу битно за нив да биде издвоена. И дека било само разговарано во однос на платформата, а не надвор од ова. Тоа би било се, значи, околу 2 часа траеше оваа средба овде во седиштето на Движењето за реформи ДПА во Тетово, средба на која што, како што изјавија работните групи, представниците кои што беа овде од ДУИ, од Алијансата за Албанците, се разговарало за платформата на Албанците.